Денес се наоѓаме пред градската библиотека Браќа Миладиновци со цел да подсетиме за реконструкцијата на оваа култна градска библиотека. Имено студентите, но и сите љубители, на книгата од идната година ќе може да го користат новиот амбиентален простор токму на оваа библиотека. Се работи за ставање во употреба на вториот кат, кој што беше во функција со капацитет на 200 места, воведување на кабини за групно и индивидуално учење, како и ставање на просторија за располагање на и користење на компјутерите. Би сакал да истакнам дека сите овие идеи потекнуваат токму од студентите,